ВМРО-ДПМНЕ за скандалот со македонското државјанство на рускиот државјанин Онишченко, осуденик на затворска казна од 15 години за перење на пари и корупција во Украина. Тој државјанството го добил во времето на Филипче и Заев, кои ВМРО-ДПМНЕ денес ги нарекоа истурени играчи на руската политика. Социјалдемократите пак низ прес на Социјалдемократската младина на Македонија говореа и обелоденија за мрежата на наводни ботови на социјалните медиуми на ВМРО ОГК. СДС, Филипче и Заев се истурени играчи на руската политика во Македонија. Доказ за тоа е скандалот со доделувањето на државјанство на рускиот државјанин Онишченко, човек кој е осуден на затворска казна од 15 години за перење на пари и корупција во Украина. Да ја потсетиме јавноста дека контроверзниот политичар Онишченко бил член на проруската партија на тогашниот претседател на Украина Виктор Јануковиќ. Онишченко, кој бил во бегство од Украина и тамошните правосудни органи, во време на СДС доби државјанство од Македонија, откако претходно секоја нормална држава истото не му го приушти. Граѓаните после талог на општеството, сега за Мицковски се и прокси ботови. Секогаш кога нема аргументи, Мицковски прибегнува кон навреди и етикетирања. Сите граѓани кои мислат поинаку од него, оние што го критикуваат неговото владеење, ги нарекува прокси ботови, откако претходно ги нарекуваше талог на општеството. ВМРО ОКГ има цела мрежа на социјалните медиуми, доминантно на Фейсбук, најчесто со лажни профили, но и лични профили, со кои напаѓаат неистомисленици, навредуваат и шират омраза меѓу народот. Секој пост кој што не ѝ се допаѓа на власта или го критикува Мицковски, се напаѓа со коментари полни со омраза, псовки и навреди. Освен Социјалдемократската младина на Македонија, Социјалдемократскиот сојуз денеска изнесоа дека сѐ уште чекаат на одговори и бараат одговорност од власта за 5 тони дрога кои завршија во Србија и попат прашаа како знае ВМРО ОГК однапред што ќе проговори Артан Груби, па дури и споменуваат листи со имиња кои сѐ уште не се познати во јавноста.